Но младиот фараон, за кој самите автори на мејнстрим телевизијата Дисковери го користат изразот дека изгледал и се однесувал како суштество дојдено од друга планета, токму тој фараон одлучува дека боговите кои Египет ги обожувал од древноста се мртви богови и дека постои само еден единствен бог – Атон, сончевиот диск, а самиот фараон е негово земно оличување. За разлика од различните богови од минатото, кои биле претставувани како антропоморфни фигури со глави на одредени животни, со многу дефинирани и конкретни карактеристики, Атон за прв пат претставувал апстракција. Сончев диск, чија што светлина и благослов оделе единствено кон фараонот, додека фараонот, како земен претставник на Атон,